драги ученици, добре дојдовте во Е-училница на час по македонски јазик. Јас сум Бурбуќа Алиу, предавам македонски јазик во Основно училиште Истикбал Тетово. Денес ќе учиме за една современа драма, Парадоксот на Диоген од авторот Томе Арсовски. Цели за овој час се: ученикот да препознава современа драма, да ги препознава и посочува особините на различни драмски текстови, самостојно, писмено и усно изразување, да согледува, испитува особини на драмата како литературен род. Што е тема, идеја на оваа драма? Тема е судски процес низ кој се утврдува вината на младичот инженер Драшко Каровски. Идеја е колку материјалното изобилство може да доведе до деградирање на личноста и неговите морални норми. Време и место каде се одвива дејството. Дејствието се одвива во 60-тите години во судница во Скопје, Македонија. Драмата започнува врз судски процес низ кој се исследува степенот на вината на главниот лик во оваа драма, младиот инженер Драшко Каровски, како проектант на хотелот Сплендид, затоа токму за оваа причина беше обвинет за уривање на хотелот, каде што имаше двајца загинати и многу голема материјална штета на хотелот каде што беше изграден. Јатката на целокупноста драмското дејствие во драмата е прашањето дали воопшто е виновен Драшко и колку за својата вина е виновен самиот, а колку социјална средина во која тој опстојува. Животописот на овој млад човек од времето на неговите студии во Љубјана. Драшко Каровски е прикажан како извонредно способна и необично надарена личност која ги завршува студиите без стипендија, туку со своја самоиздршка, работејќи и студирајќи, како еден од најдобрите студенти, како голем ентузијаст, полн со идеали да се остварат во животот големи нешта, тој се запознава за време на студиите со нему сличен ентузијаст, студентката и подоцна инженер Борика Корда, воспоставуваат меѓусебно цврсто пријателство и заедно доаѓаат во Македонија. Драшко, меѓутоа, не се жени за неа, туку за една слободна жена која е на работ да се проституира, и тоа од некој свој исконски хуманистички порив неа да ја спаси. Но тоа за него не покажува фатално. Тој брак го отуѓува не само од неговите најблиски, туку и од самиот него. Драшко Каровски е современ Диоген, кај што го бара човекот надвор од себе си. Драшко Каровски се обидува да го најде човекот во себе си. Судија, јустиција, овде ќе видите човек што се обидел да заборави на животот како на лош другар. Побарајте го во себе си и судете му строго и праведно како таа што суди. Сведок е Владимир Крстин Борски. Борски е инженер, архитект, директор на Заводот за висока градба. Како постар од него, го советува и го сака Драшко, му изготвува решение за работа уште пред Драшко да си дојде. Влегуваат во остар дуел, што личи повеќе на кавга, затоа што Драшко сака да добие трисобен стан без да чека, па Борски се откажува од својот. Друг сведок е Јордан Галевски, градежен палир. Бранителот: пишувавте ли изјави за тие десетина дена? Данчо: па моравме, сѐ поангажирано, но ние не пишувавме против Драшко, тој може да мисли што сака. Но ние, јас и Славко Лилјановски, не бевме шпиони, напротив, го криевме него. Пишувавме дека Божен дошол на градилиштето, извршил проверка. Така ли е? Лажевме, лажевме дека нашол такви и такви неисправности и ги казнил тие и тие работници, а него по цели денови го немаше. Нека каже и самиот, така ли е? Ние не дадовме ниту еден збор против Драшко, ниту збор. Сведок Даница Каровска. брак без љубов, иако таа го тврди спротивното, нема ни семејно почитување. Сведок таткото, бранителот: Тогаш зошто не му помогнавте? Знаете ли дека вие сте првиот виновник, првата причина што син ви го доведе овде? Ја мразевте жена му од првиот ден, а со тоа што го мразевте и син ви. Зошто не му помогнавте? Таткото вели: Ако сите умови ги изнесевме на пазар, секој ќе си го купеше својот ум. Едно дете ми остана, го гледав како капка вода, ми беше тешко да ѝ го дадам на она. Сведок Борика Корда, градежен инженер во Државни железници, негова најдобра пријателка и прва и непреболена љубов. Драшко: Каков е тој куп месо што се вика јас? Кој сум? Што си ти? Борика: Јас сум жена, ти мое око, мој плен, мој Бог. Сведок Кондарко: Тоа е наш Корбизие со фантастични перспективи, ќе речам човек на иднината. Тој треба на ова земја. На ова земја многу и треба, такви луѓе се ретки. Сакам да повторам, човек живее и работи и греши, но овој човек треба да го чувате. 40 години сум инженер, но јас му симнувам шапка. Тоа се златни раце, златен талент. На ова земја требаат многу такви луѓе. Тоа сакам да го кажам. Оставете го минатото. Минатото е крадец што не може ништо да се даде, а може да ја украде убавата иднина. Тоа можам да кажам. Чувајте ја иднината. И завршен дел, како на крај може да конклудираме дека дали е виновен или не Драшко Каровски, всушност да, главниот лик во оваа драма е виновен, бидејќи беше неодговорен со работата и ситуацијата го доведе до таму, каде што имаше и смртни случаи. Секој треба да си го добие заслуженото, затоа што имаше и судски процес. Оваа драма всушност не соочува со моралните кризи на младиот човек и на младото општество, со неговата одговорност за тоа што стори вина, но и за тоа што не нашол сили да ја спречи несреќата. Целата драма, Парадоксот на Диоген, е структурирана така за да го објасни сложениот и комплексен лик на Драшко Каровски како единка, но како и продукт на социјална средина и социјалните ситуации кои го опкружуваат и во извесна смисла го определуваат неговиот живот. Може да констатираме дека драмата е како материјално изобилство и станува причина за деградирање на основните морални норми. За домашна задача, вие, драги ученици, треба да ја пишувате во вашите тетратки анализа на драмата Парадоксот на Диоген, што го обработивме денес. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успех.